Замислете си едно 18-годишно момче како излегува од овие порти, домот за деца без родители 11 октомври во Скопје. Замислете дека оваа институција, останатите деца внатре, воспитувачите, биле неговиот дом, неговото семејство цели 15 години. Ивица Јаневски бил сместен тука кога имал само 3 години и е едно од оние деца без родители кои останале сами без своја вина. Топлината и атмосферата на оваа институција, во која ги доживеал сите своји моменти на растење и зрелост, сега треба да ги замени неизвестноста на самостојниот живот. Изгледа се многу жално што е во еден момент го напушташ домот ти, нели имаш јадене, спиене, сите ти работи, нели учене, школа и сите твои потреби што ти требаат, се у домот, натре. После испарањето домот, наси ти автоматски не знаеш што се случува, не си испарјаш кога десиш, човек што не знае светот каков е. Дали тева работа, што работа бараш, какви проблеми те чекат у виднина. Останав на улица, мислам, една година нема в каде, мислам, кој испанав од домот нема в каде да идам. Мислам, останав така чудо невидено ти, бе било зацалано од животот. Мислам, ти државата ме соблала од улица, ме остава на улица. Ивица сега има 29 години. Неговите сведоштва за ова издание на емисијата Живот се од пред 10 години. Ти кој испаѓаш од домот ти дава 20.000 денари. Од тие 20.000 денари дали можеш да си платиш ни една килија? Кај те ја денето, кај те да си одиш на хигиена, облека, чолапи, нели, сите ти работи. А после работа нема, значи тоа државата нити навага се работа како сега што навагат, нели, новите години што идат. Навагат са работа, нели, дава 3000 евра и плюс 26 години стан што ти плака државата. Сега е маса подобро, ама моите години кој беше вистина жалност на тие деца што испадна на овие улици од дома. Во меѓувреме многу работи се променија на подобро. Сега децата што ги напуштаат домовите или згрижувачките семејства имаат можност до 26 години да живеат во станови кои ги делат со неколкумина свои поранешни другари од домот. Сумата што сега ја добиваат е драстично поголема од 20.000 што ги добил Ивица. Сега таа сума што ја добиваат како еднократна помош изнесува 180.000 денари или приближно 3.000 евра. Необходна е поддршката од страна на државата. Необходна е од причина што прво тие реално не осетиле никогаш топлината, реалната топлина на семејството, реалното внимание и воспитание од страна на нивните родители и нормално да се очекува од страна на државата и на институциите надлежни за грижа за тие деца да се обезбеди, да се потрудиме да обезбедиме минимум заштита, минимум услови кои што им се на нив необходни за нормално функционирање и непречено развивање во животот. Децата без родители, односно младинците од оваа категорија, се исклучително задоволни од овие промени, но велат дека се уште има простор за промени, особено во оној дел на психолошки и социјални подготовки за самостоен живот. Бидејќи децата добиваат една почетна капсула парична, со законот што е 2006, мисля, че не знам кога е точно донесен, да примаат по 3000 евра кога ќе напуштат установата, ако нивниот престој бил по од 5 години. Значи со тие пари центарот е тој кој што со решение се добиваат па ги префрлаат на име на децата. Значи со тие пари се настојува да се најде по идеално сместување за детето. Значи има средства со кои што може. Е, сега има различни примери. Некогаш децата сакаат да се ги потрошат тие пари за себе, не се грижат да се сместат во стан, мислам. Тука може да се јави проблем. Знаете, не се решава се со 6-месечна психосоцијална подготовка на децата пред заминување од установата. Треба да се работи во континуитет. Посебно во тој период на пубертет, тие години на средно училиште се многу значајни во правилниот развој на овие деца. Доволно подготвени за самостоен живот. Немаат вештини знаења кои ќе им помогнат да се справат со сите предизвици кои ќе го напуштат прагот од детски дом и изгрижуваат во семејство. Не се доволно квалификувани за да на пазарот на труда бидат соодветно прифатени од бизнес, социјално одговорни компании. И покрај тоа што им се обезбедува покрив над главата со одреден символичен надомест на средствата, тие не се корисници, односно носители на станарско право и
подлози се и понатаму на можност за употреби и манипулации. Јас не велам дека совршено функционира системот. Системот има многу работи кои што треба да се докорегираат, но мислам дека најбитно е да се започне да се реализираат системски прашањата и доколку започнеме со системско решавање на прашањата, можеме да постигнеме ефект. Јас лично сум многу среќен на решението кое што стапува на сила од оваа година практично, од 2011 година. Меѓутоа оваа година за прв пат ќе користат стипендии, односно можност за достудирање, односно за факултетско образование и за постдипломски студии на државните универзитети со поддршка од 18.000 денари месечно, што е пристојна поддршка на ниво на држава за деца кои што немаат, не се стамбено обезбедени, и тоа го поврзуваме со прашањето за стамбеното обезбедување или доделувањето на станови за деца без родители, затоа што пак на тоа дете кое што му е доделен стан, и тоа не се исклучува од поддршката, но му се намалува за 50%. Така да, генерално се работи на едно системско поддржување на овие деца во процесот на нивното образование. Иако околностите од тогаш заради обезбедените станови до 26 годишна возраст и многу поголемата еднократна помош се сосема поинакви од оние кога Ивица заминало домот, сеќавањата на Ивица на неговото соочување со животот укажуваат на неопходноста од усвршување на подготителниот период. Како изгледаше тој прв ден? Каде ја помина првата ноќ кога излезе од дома? Првата ноќ кога испанав во тој дом, баш се секам многу. Од ти кој испанав на овој дом, ова, бев така осамен, се на мала тобиска, да е сам малиста, едно 5-6 листа, и испанав така, значи, и останав, не знам кај да идам, ми текнал ти, видам да падам негде, кај да се сместам, или да видам у некој поддом да се сместам, да ми биде потопло. И спиев на улица, автоматски на згради, у подом и спиев по коли, кај што беа скрцени коли, таму се студкав и се легнам да заспиам, балем да поминам ногта. Не сум јадал и по една недела, што се ика, не се една недела нема да јадам, се отирам, се полосам нешто, или имам и тие насени што сум и разбивал некојаш. Луѓе, кола да скрциш, да земиш нешто, пала, 200-300 денари да се прекранеш, да најде живота на си. И такви случаеви има се што се случува тие проблеми. Но ти не се впушти во такво нешто? Не се впушти во ти, срцето не ми дава да крадам, срцето не ми дава да убивам. От и таков човек бев од мал да го слушам моето срце, и не треба да бидам идиот. Со нашите соговорници разговараме токму за тој подготвителен период, за искуствата што досега се добиени, како и за можностите за усовршување на постапките и програмите за што понетравматично напуштање и впуштање во самостоен живот на децата без родители. Не можеме ние да веруваме, јас лично како човек, прво не верувам дека 6 месеци период е доволен период за да се направи доволна психосоцијална подготовка за било кој човек, за да нешто во кое што тој треба да влезе понатака без поддржка на која што бил навикнат еден подолг период, без разлика дали е тоа институционална или семејна поддршка. Мислам дека тој период и процес мора да биде малку подолг и да има еден процес на долготраен континуитет, затоа што само на тој начин можеме да го постигнеме вистинскиот ефект. Во оваа насока ние како државни институции полагаме многу на подготвителниот период. Меѓутоа, не е доволно и јас верувам во тоа дека ќе ги доразвиеме тие методологии како на овие деца да им се помогне. Оваа година имаме 6 матуранти. За 5-те веќе тројца ќе студираат, најдени стамбени станови. Меѓутоа, еве за едно дете се уште не е средено и се уште е тука. Значи, не секогаш важи дека 6 месеци стрикно мора. И ние се наоѓаме некако, еве јас како раководител на ваква установа, дали е во ред детето сега да се каже оди си, бидејќи му завршува престојот по сите законски основи, а не е се уште најдено сместување. Нели? Тогаш и ние како луѓе се наоѓаме во една непријатна ситуација, го кршиме законот од една страна, а од друга страна треба да бидеме оштри и строги кон детето. Но тука сме либерални, мислам, даваме простор некоите зимо е, додека помине зимото, и лани и преклани имало деца што останувале и до март тука, додека не им се најде сместување.
во изминатиот период пред неполни два месеци со SOS Детското село Македонија подпишавме еден меморандум за соработка во кој што SOS Детското село практично врз основа на нивните програми за работа кои што се интернационално прифатени на ниво на SOS Киндердорф ќе дава поддршка на нашето министерство токму во насока и токму во насока на подготовка и токму за овие 6 месеци да се интензивира типот на подготовката на децата заради тоа што се покажа дека голем дел од нивните програми се практично применливи во голем дел од земјите во Европа, а фактот дека проблемот со подготовката на децата е ист во сите земји, е ист затоа што дете без родители не е ништо поразлично дали е во Германија, Австрија или е дете без родители во Македонија. Де факто тоа дете нема родители. Меѓутоа проблемот е како ќе му се пристапи на тоа дете во неговата поддршка за самостоен живот и мислам дека оваа поддршка која што ние ќе ја добиваме во следниот период од SOS Детското село Македонија ќе ни биде од огромно значење и од огромна корист затоа што искуствата кои што се имплементирани во дел од овие европски земји ќе почнеме директно да ги преточуваме во Македонија. Колку побргу овие постапки ќе се усовршат, толку подобро. Во меѓувреме остануваат стравот од неизвестноста, траумите, незнаењето, неинформираноста. Тоа честопати ги изложува децата на ризици. Имаме сведоштва од неколку штитеници, низ разни форми, и форум театар, и во разговор со нив, дека трпеле насилство во згрижувачки семејства и во институции каде што биле згрижени, и дека многу тешко се справуваат со фактот дека кога ќе е наполнат 18 години, едноставно никој не води грижа за нив, односно не се под строг, би рекол, мониторинг и надзор над институциите, затоа што едноставно тие не се, како што ќе нагласам, спремни за самостоен живот. Многу треба да се работи со нив додека се во згрижувачки семејства, посебно згрижувачки семејства кои имаат високи етички и морални вредности и стандарди за да прифатат згрижат дете, не само заради материјална добит. И мислам дека треба да се работи во институциите, не само за подигање на знаењата на децата од аспект на правата на децата, од аспект на превенција, од ХИВ, од злоупотреба на психотропски субстанци, дрога. Во тој период нашето искуство покажува дека децата стануваат по-нервозни, напнати во тие 6 месеци веќе кога е таа подготовка дека треба да се напушти установата и всушност основно е стравот. Стравот како сега надвор во оваа средина ќе се снајдам сам, треба да отпочнам сам, да се грижам за себе, нели да стварам своја покукнина и токму тој страв ги прави напнати. Ти нервозни, исплашени. Имаше ли некој момент кога почувствува дека може би нема излез, дека може би не знае што ќе правиш? Дали се најде некојаш пред некој кьорцо как и дека... Па, имав, нели, кажам, имам, значи таа година дена, јас, кај што идев на овој студ, на ова време, идев тие начини што висе мозоком, иде се, како висе немам надеж, како треба да се убиеш или да си го земи животот, или да убиеш некој да му земеш пали нешто. Такви работи у мозокот, ностоп, секој божи ден, кога се станам са балја, кај што спијам под крупа или негде, или на улица, кај било да спијам, јас уте са балја, кога се станам, да се станам, што понатаго че ме, што уте дента се јадам, каков ми е мој живот, дали јас се најам работа, дали мојата диплома ми се важат и мојата диплома уште не се важат, дали јас, таа диплома некој ќе ме ја признае. Значи, автоматски бев како осамен во овој свет, како одделен во светот. Ние можеме 24 сати да ги следиме, да им даваме, ако да речам се фокусираме и да им даваме известна поддршка. Но доколку кај соодветното дете без родители и родителска грижа не постои волја да ги слушне советите целосно од она што ние сакаме да му ги дадеме во однос на неговото правилно интегрирање во општеството и правилно искористување конечно на тие средства кои што му ги дава државата како поддршка, ние во тој случај нема да го имаме успехот кој што го очекуваме. Јас сум задоволен од работата на центрите, не велам дека се совршени, може и подобро, може и повеќе, меѓутоа неопходна е соработка и од другата страна. Тие и покрај добивањето на тие средства од страна на државата бараат самите да имаат надзор не само како ги трошат, туку и како понатаму живеат. Значи, апелирајќи од нивна страна за надзор, дали тоа ќе бидат центрите за социјална работа или поранешните старатели,
укажуваат на тоа дека не се доволно сигурни во себе, дека можат да се справат со сите предизвици од како ќе го напуштат прагот наречен дом, згрижувачко семејство. И тука навистина мора да се посвети доволно внимание, а исто така пате мислам дека треба дополнително да ги сензибилизираме работодавачите, дека не е доволно само да им се обезбеди вработување, туку и тие треба на некој начин да им помогнат во нивниот натамошен раст и развој, да ги следат се со намера, како што ќе кажем, да не се доведат во ситуација на ризично однесување или да се движат во ризични групи. Освен работата на усмерување, информирање и подготовка на децата без родители и родителска грижа, во последните 6 месеци од нивниот живот во домовите и згрижувачките семејства, досегашните искуства од овие активности, како и искуствата на младинците што веќе живеат самостојно, покажуваат дека на овој план се навистина неопходни промени. Тие може би треба да почнат и уште порано. Кој ти помогна најмногу да се навикнеш полесно да ти бидат тие први периоди? Па, една воспитачка. Така. Со другарките бргу се сближи? Да, бргу се сближи. Имам една другарка од седми стан. Најдобра ми е Ангел и Александра. Добри другарки. Така. И тие помагаат кога сте овде дома? Да, се помагаме од еден на друг. Например, ја кој се случи нешто на неја, ја помагам или... Сега си 8 одделение, така? И полека ќе почнеш, ова година ќе завршиш и потоа ќе почнеш да одиш во средно училиште. Да. Размислуваш каде ќе се завршиш? Размислам. Така? Имаш донесена одлука или не? Треба уште да донесам. Да. Много рано. Рано, така. Да. Дали со другарките, со вашите близки, со другарчињата тука, зборувате за тоа за вашата иднина, што ќе правите кога ќе... Па, зборувано, значи, ја и од сега планирам кога ќе искочам, лили средно кога ќе завршам веќе четврта, после факултет да се запишам, па добра работа, не следи станче, како што прават, како што им прават на другите што им дават. А зашто токму тоа? Зашто пејачка? Зашто... Па, не бива за да пејам. Ага. И тоа. Не бива за да пијам и да играм чекори, играм. Знаеш дека има музичка академија и дека таму може да се учи пење, и дека има балетски факултет за балет и тоа си размислувала за такво нешто? Не, за балетски факултет, не ме бива. А за пење? Да. Може ли ќе студираш такво нешто, факултет за музички уметности? Па може. Да? Ке видиме понатака како ќе. И овој разговор со ДЖМ од Домот 11 октомври ги потврдува сознанијата дека е неопходна понавремена подготовка на децата за самостоен живот. Се разбира, како и за секое друго дете, не треба да им се забрануваат соновите и мечтите, но сепак треба да им се укаже дека животот после домот не е како што го гледаат на телевизија или преку интернет. Ивица со таа сурова вистина се соочил кога веќе го напуштил домот, но сепак постојано се охрабрувал и ја потикнувал својата надеж. Јас имав надеж само едно нешто. Се молев во Господ, не сидев во црква, се молев во Господ од еден ден, Господ се ми даде тоа што ми следо, да имам живот, да имам семејство, да си имам дом, кој што велав оти некој, дали ќе биде министер или оце му текне, оти овие деца не треба да ги остат на улица, не треба да ги, да ги заборават, туку да напротив, да му помогна на овие деца. Да му лечат, чекај, ние сме, ние, татко и мајка, оти оваа држава за нас, татко и мајка, ако нема кој държавата е нас, татко. И треба да ги реши сите наши проблеми. Како стамено плашене, така и работа и живот да имаме као семејство, као секој човек што сага да. Не да ги гледат као деца без родители, туку да ги гледат како еднакви сите луѓе што имат право во оваа мала татковина Македонија. Него го знам од дамна, јас дека како мал го знам као бебе во домот и многу други ги знам. Јас како председател, бев бивши председател на домот едно време, го водев домот, така се водеше. Мораше да има председател на домот. И ги знам сите кој како е и каква проблематика. Ама нас не се погоди тогаш, го земавме Ивица и многу луѓе, најдовме поголема куќа во Кисела вода, кај што имаше повеќе соби, кај што може да се сместат, например. Ние дека сме тројца браќа сите по една соба, имавме уште една соба.